4 милиони денари тежи потписот на овој договор помеѓу Карбинската општина и Центарот за развој на Источниот плански регион, наменет за изградба на локален пат помеѓу карбинското село Крупиште и Уларци од општина Чешиново Облешево. Рокот за изведба е до крајот на месец јуни 2019 година, а со проектот се опфатени пет општини од Источниот плански регион, тоа општина Карбинци, каде што се еве денес се наоѓаме, општина Чешиново Облешево, општина Кочани, општина Виница и општина Пехчево. Локалните власти на Карбинци се задоволни од овој чекор за реконструкција на лошата локална патна мрежа. Изградбата на овој локален пат за општината ќе овозможи пристап на населението до обработливите земјоделски површини, бидејќи сега во моментот патот се наоѓа во многу лоша состојба. Се работи, да, за 200 хектара обработливи земјоделски површини, што ќе бидат опфатени со овој пат. Изведувачот ветува дека сите градежни работи ќе ги заврши во рамките на договорениот рок. Имаме искуство, повеќе проекти изведено во претходните години и сметаме дека работата ќе ја изведеме во договорените рокови и со стандардизиран квалитет како што е договорено. Финансиер на овој проект е Министерството за земјоделство, наменет е за инвестирање во подобрување на локалната патна мрежа до обработливите површини. Предвидена е реконструкција на постојната локална патна мрежа од вкупно 10 километри во спомнатите пет општини од македонскиот исток.